Државниот санитарен инспекторат го заврши вонредниот надзор за починатиот 26-годишен пациент од Берово по хирушка интервенција на ЗАП. Според извештајот, момчето првпат се јавил на стоматолог на 10 август во општата ординација во Берово. Стоматологот според извештајот потврдил огромен оток на десната страна, без можност да се изврши орален преглед поради силна болка и вкочанетост на долната вилица. Истиот ден матичниот стоматолог му ординирал антибиотик. Веднаш е креиран упат до орална хирургија во Струмица на 11 август во 9:30 часот, но упатот останал само на хартија, според надзорот на ДСЗИ. Од увид во здравствената евиденција и електронскиот систем е констатирано дека упатот не е реализиран, односно пациентот не се јавил на преглед, препишана е антибиотска терапија од страна на матичниот стоматолог. Заради силни болки, пациентот повторно се јавил на преглед како итен случај на 13 август во 22 часот и 30 минути. И како итен случај е упатен кај специјалист максофацијален хирург во Штип. На 13 август пациентот стигнал во дежурната амбуланта во Штип, кај доктор Владимир Милошев, специјалист, максофацијален хирург. Извршил преглед, ординирал терапија, направил РТГ на глава и пациентот бил примен на болничко лекување. Направена е интервенција, екстракција на забот и киретажа, но бидејќи е направено спонтарно дренирање, извршена е длабока инцизија со поставување на пасивна дренажа. Тој потридена заминал дома, во добра здравствена состојба. На контрола дошол на 21 август, каде била извршена контрола, направена е преврска и закажана нова за 23 август. Но на 22 август, во 4 часот наутро, поради обилно крварање од раната со висока температура, со отежнато дишење и ниска сатурација со возило на брза помош од Бирово, му е дадена терапија, а потоа итно однесен во Штип. По пристигнувањето во Штип веднаш е однесен во операциона сала. Направена интубација и направен е нов оперативен зафат. Земени биле брисеви и не биле потврдени бактерии. Засега се чека резултатот од хемокултурата, велат од ДСЗИ. Истовремено е побарана консултација со професор Даница Поповиќ од максофацијалната хирургија во Скопје. Таа стигнала лично во 8:30 часот, дала насоки да не се транспортира пациентот во таква состојба, туку во наредните 24 часа да биде следена неговата состојба. Него му се влошува состојбата и на 23 август итно е однесен на Карил во Скопје. Откако состојбата не се подобрувала, од Штипската болница итно го донеле овдека момчето на Карил. Тој бил донесен во септичен шок. И покрај сите направени напори, тој починал на 24 август. Од јавното обвинителство за Канал 5 велат дека се уште се чека извештајот од судска медицина, кој треба да покаже дали има последично причинска врска помеѓу здравствените направени постапки и смртта на младиот беровчанец.